Во студентскиот дом Кузман во Скопје, каде што живеев кога бев студентка, туш кабините и вецејата беа комунални за целиот кат. А во собите на мојот кат живеа главно парови, иако блокот беше женски. Од трите туш кабини само една беше исправна, а и таа не беше безбедна за користење. Откако неколку пати на познато лице или лица се обида да ја тргне завесата додека се туширам и се обида да снима со мобилен телефон од дозгора од соседната кабина или од доздола под завесата, почнав да се туширам исклучиво со придружба. Тоа го правевме речиси сите женски лица што престојувавме во домот. Една на друга си чувавме стража на достоинството. Пред 2 години кога живеев под кирија, собственикот на станот, кој беше лице од машки род, си дозволуваше да влегува во станот без претходна најава кога не бевме дома со цимерката. Еднаш имав ситуација додека бев во тоалет, се отвори вратата и тој влезе. Особено ме вознемируваше знаејќи дека може да влезе кога сум во долен веш или кога се туширам. Дотолку повеќе бев вознемирена кога ќе забележав дека тој бил тука и кога не сум дома и не знаев дали ми има чепкано во предметите. Сум била избркана од стан под кирија само поради мојот родов идентитет. Кога го излемив станот, газдите не ни знаеа дека јас сум трансродово лице. Но по едно моје појавување на национална телевизија добив повик од газдите дека морам да го напуштам станот во рок од 15 дена. Иако во договорот стоеше дека за да го раскинам мора да известам или да ми известат 1 месец однапред. Пред 6 месеци почнав да живеам сама во изнајмен стан. Станот го издаваше постора госпоѓа и нејзиниот син кој живеа во соседниот стан. Се беше во ред во првите 10 дена. Потоа почна полека ситуацијата да станува чудна со чести проверки дали сум дома, која била личноста што дошла, влегување во двор и посматрање преку затворениот прозор. Една вечер другарка остана да преноки. Утрото ми се деси шок од моментот кога задзвони на вратата, влезе во станот и почна да ми објаснува како никој не смеел да остане во станот на спиење. После самата случка не престана да ме следи, посматра, да проверува кој доаѓа и да загрозува мојата приватност. Еден ден, додека јас бев на работа, влегла и ми проверувала по фрижидер и си пуштила вода од мојот стан за да си го наводенува дворот и свеќињата, без моја дозвола да влезе во станот. По самата случка бев избезумена, загрижена за се што може да ми се случи, а само што се доселив. Решив да ја сменам бравата, додека да најдам друг стан и ја известив со тоа што таа се согласи првично. Но денот кога доносов мајстор за да ја сменам бравата, излезе нејзиниот син и ме нападна вербално со секакви погрдни зборови, пошто очекував и физички напад. По тој настан дефинитивно не бев безбедна. Почнав да спијам кај другарка и одев само да земам некои работи што ми требаа, истовремено барав стан. Неколку дена по сетото отидов да си го земам куферот, да одам на викенд кај моето семејство. Но на вратата од станот ме дочека нејзиниот син кој само пред некој ден беше подготвен да ме нападне физички, ми влета во станот и почна да проверува кој имало внатре, да претура по станот во кој имаше само мои приватни работи. И во еден миг застана и ми рече да не те видам повеќе тука и да се исцелиш. Стоејќи на вратата со солзи во очите и преплашена од неговото присуство, ја заклучив вратата, излегов од станот, отидов на моето работно место, се јавив на неколку другарки кои дојдоа и во рок од 2 часа ги изнесов моите работи и заминав. Парите кои ги оставив за депозит и кирија за месецот што следеше, секако не ми ги вратија. Јас за тој месец претрпев хорор и сакав само да заминам и ниту тие пари што сум ги заработила со свој труд и одвоила за тој стан не ми беа важни. Ова што го доживав и го раскажувам во кратки црти е само еден мал дел од тоа што се случуваше секојдневно со тие луѓе. За своји пари кои уредно сум ги платила и барав само мир, доживев психичко малтретирање кое ми се одрази на здравието, имав несоници и кошмари и ми требаа неколку месеци за да се смирам. Во првите години од студирањето живеев под кирија во куќа, а над мене живееше газдата со сопругата. Таму доживеа вистинска траума. Влегуваше кај нас често. Живеевме само женски. Замараше во секоја прилика. Кога и да не видеше, дофрлаше некоја невкусна шега или преврзен коментар кој тој го сметаше за шега. Освен тоа, сакаше често да надзирка низ завесите во собите. Се закануваше дека ќе не избрека ако се заклучуваме, дека тоа била негова куќа и можел да влегува кога сака и каде сака.
Кога ми пукна филмот и заминав од таму, го објавив на социјалните мрежи. Но за жал јас добив многу погребни коментари и навреди од луѓето кои читаа низ што поминав. На крајот, жената е секогаш виновна. Газдата на мојот стан е една прекрасна личност, полна со почитување. Ние имавме проблем со едни од комшиите кои што живееа во нашата зграда. Бевме мета на тропање и думкање на вратите во доцните часови. Навреда на лична основа и закани. Но за среќа, газдата реагираше веднаш за да ни помогне. И што е најважно, ни поверува затоа што знаеме во какво општество живееме.